Това е краят на другия ден тестиране на реалността. Какво се усещате? До сега ви трябвало да имате две бележки в своя дневник. Дали се усещате како да напредувате? Може би все още не сте изкусили луциден сън, но спремни сте. Много ученици доживуват луциден сън токму поради концентриране на оваа тема. Ако все още не сте доживяли луциден сън, припремете се, защо ова е тази вечер. Ке почнем с обяснуване на знаковите на сънуване. Овой концепт припъгя на доктор Стивен Лебарк от Институтът за луциден сън, който смета за основач на луциден сън. Знаковите на сънуване са знакови, които се повторуват в сънът, а не във вашия всекодневен живот. Они са индикатори дека сънувате. Например, това може да бидат луѓе кои веќе не се покрај вас, расипани работи, летање и така натака. Кај мене, например, се појавува Никола Тесла како знак дека сонува. Кога и да го видам дури и слика, од него проверувам реалност. Поентата е сите работи да ги запишуваш, како би ги запамтил во меморијата. Вечерва сакам да продолжам со оваа рутина, која ја правеше до сега, подеси алам, запишувај ги сновите и само е потребно да посветиш внимание на знаковите во сонот. Ако се сретнеш со некој, без обзир, дали мислиш дека сонуваш или си буден, направи проверка на реалност. Осеќај луциден сон вечерва, биди опуштен. Дори да не доживееш луциден сон вечерва, утре ќе ви покажам техника која ќе изголеми шансите за луцидно сонување. Но сепак, очекуј луциден сон вечерва. Ви пожелувам добра ноќ. Немој да заборавите вечерва да го подесите алармот и да ги запишете своите соништа. И ќе знаете што ќе се случи вечерва. Потоа посветете внимание на знаковите во сонот. Вечерва очекувајте луциден сон. Пријатна ноќ.